Викендов во Центарот за култура „Антон Панов“ во Струмица ќе биде премиерно прикажана куклената претстава „Кучето со боја на небо“ на режисерот и драматург Дарко Ковачовски. На денешната пресконференција Ковачовски и актерите ги изнесоа деталите за приказната инспирирана од стар текст на Ѓула Урбан, насловена како „Синиот Петар“, но овој пат со акцент на кучето. Јас мислам дека за да се види пораката на претставата, треба да се дојде прво на претстава, затоа што инаку би ја скршиле филозофијата на театарот, а тоа е да се случува сега и овде. Можеме само да кажеме дека тоа е една претстава која е динамична, брза, на граница со фантастичното, во која што живеат во еден соживот како реалните ликови, полицаецот и госпоѓа Кети бакалџијката и морнарот, заедно со мачето и со кучето. Тоа е една прикаска за едно сино куче кое што си го бара својот пат и своето место под сонцето. А сѐ друго би можеле да дојдете на претстава и да видите. Според актерот Стојан Велков Трн, работата на куклени детски претстави е вистински предизвик. Ова е моја втора куклена претстава во која играм. Првата беше исто на режисерот Дарко Ковачовски, се викаше „Јованче и Марика“. И тоа беше друг систем на кукли. Тоа беше, работевме тогаш со марионети, а овој систем на кукли се вика бунраку. Што е тоа што мене ме прави, тоа е љубопитноста. Актерската и човечката љубопитност која јас како човек, нели, како актер ја имам, е тоа што ме подига, што ме прави на некое друго ниво да ги гледам работите. Тоа значи, освен драмското, она што за кое сум образован, освен драмското искуство кое го имам најмногу во овој театар, љубопитен сум да видам како е тоа да се работи со кукли. И актерот Коста Ангов, за кого ова е прво куклено искуство на цела претстава, вели дека работата на претставата му значи актерски развој. Да се заблагодарам на режисерот Дарко Ковачовски што ми ја укажа довербата и ме направи дел од оваа мала, но компактна екипа. Исто така да се заблагодарам до моите колеги од нашиот ансамбл за целата поддршка и заедничката работа која што протече во извонредна атмосфера. Мислам дека поминавме два прекрасни месеци и нешто повеќе. Тргнавме од, што се вели, еве, јас за себе ќе кажам, од нула. Прв пат работам во животот со кукли, имам некакво минорно искуство од факултет, но прв пат работам на цела претстава. Тргнавме од нула, значи од учење на чекорче, на гест со рака, на мрдење со главата, па стигнавме до еден фантастичен, според мене, резултат да ги оживееме овие кукли, да им вдахнеме живот, да тие живеат сами за себе си на сцената. Костимографијата, сценографијата и дизајнот на кукли е дело на Надја Василева. Претставата ќе има две премиери, едната в сабота во 19 часот и другата в недела во 12 часот.